зошто личноста на Кирил Прличев би била интересна на македонската јавност. Не само затоа што животот на Кирил Прличев бил целиот посветен на Македонија и на македонската кауза, не само затоа што 36 години од својот живот тој ги дал на македонската револуционерна организација, но и затоа што се работи за синот на таков великан каков што е Григор Прличев, авторот на поемата «Сердарот». Кирил Прличев е роден на 1. март 1875 година во Охрид, во фамилијата на Григор Прличев и Анастасија Узунова. Таткото, Григор Прличев, се занимавал со учителска дејност од 1862 година. Учителствувал во Охрид, во Струга, во Габрово, во Битола, како и во Солунската машка гимназија. Мајката Анастасија Узунова е ќерка на Димитар Узунов, близок соработник на Григор Прличев. Димитар Узунов, исто како и Григор Прличев, некое време бил учител во Охрид, во Кукуш и во Струга, во Битола и во Куманово. Заедно со Димитар Македонски, тој во 1867 година издал буквар за употреба во македонските училишта. Браќата на Анастасија Узунова, Христо, Андон и Ангел Узунови, се познати дејци на македонското револуционерно движење. Тоа значи дека Кирил Прличев пораснал во посебна средина. Григор Прличев имал голем придонес во градењето на личноста на синот, помагајќи во неговото образование и неговата книжевна дејност. Например, под притисок на татко му, Кирил Прличев го научил грчкиот јазик. Кирил Прличев го доживувал својот татко како строг, но грижлив. Неговиот татко бил доволно стар кога се родил Кирил. Кирил беше палово дете, а таткото беше строг, но многу грижлив. И потоа го памти Кирил Прличев. Во неговите спомени за татко му баш ги потенцира тие две особени, строгоста и грижливоста. Но и благодарноста на својот татко за тоа што неговиот татко инсистирал тој да го научи грчкиот јазик, кој во 1913 година фактички го спаси или го спаси неговиот живот. Тој го загубил татка си на 18 годишна возраст, пред матурирањето. Од спомените на Кирил Прличев за неговото детство, следува дека тој бил палаво дете кое најмногу сакало игри со барут и битки со камења. Гимназистот Кирил Прличев учел во Солунската бугарска машка гимназија, имал потреба да го повтори третиот клас, не поради тоа што бил слаб ученик, но поради тоа што бил слаб физички. Проблемите со здравјето го следеле во текот на целиот живот и му пречеле. Мака мачел со математиката, но обожувал литература, историја и француски јазик. Получава образованието си в Солунската гимназија, којато е Универзитета на Македонија. Всички известни учени, револуционери, најначетените хора во Македонија, те завршват Солунската гимназија. Кирил Прличев е един од тех. Тој е и преподавател в Солунската гимназија и ученик. И е ученик също и на баща си Григор. Като ученик и дете, тој съвсем естествено е притежавал качества на човек, който е желаял да опознае света. От малък се, както баща си е заучавал чужди езици, има предвид и френски, и италиански, и немски, като турския и гръцкия, не ги включвам, тъй като повечето от начетените хора в Македония задължително се трябва да познават двата езика, за да имат общуване с турската управа. Во гимназијата Кирил Прличев со своите пријатели Страхил Дочков, Спас Шумков и Крум Спасов Прокопов создале просветен кружок, во кој се занимавале со читање, коментирање и преведување на творби од руските писатели Лермонтов, Гоголь, Пушкин, Белински, Чернишевски и други. Така, под влијание на руската прогресивна литература, се формирала свеста на револуционерот. Нито фамилија, семејство немало таква улога во формирањето на личноста, колку имала литература и тоа руска литература. Самиот Кирил Прличев признава дека сите неговите идеали
бе формирани под влияние на Чернишевски и Тургенев. Тая идеализация на образ на революционер завладе со умот на Кирил Перличев, тој стана идеалист-романтик кој би сакал да се посвети комплетно на революционерната борба и славно да загине за своите идеали. Но имаше една околност, тој немал здравје, не, беше слаб со здравје и затоа и неговиот татко беше толку грижлив, знаејќи дека неговото дете не е толку силно, болежливо е. Слаб со здравје, ставен во една положба и улога со инсистирање на неговиот татко на широко и темелно образование, што и го стекнува. И цел живот се одликува практично со внимателност во завземањето ставови, кој што обично ги завзема после една добра анализа на состојбите во една народ. Тој не сакал да чека и кога дознал дека во Бугарија се подготвува нешто, веднаш се нашол таму. А во Бугарија се случувало следното. Жестокото задушување во 1894 година на арменското востание го актуелизирало пред европските држави така нареченото арменско прашање. Тогаш Трајко Китанчев и неговите истомисленици, поттикнати од случувањата, излегле со иницијатива за свикување општ македонски собир во Бугарија со цел да се обмислат насоки и средства за спроведување на точката 23 од Берлинскиот договор, а со други зборови, постигнување автономија за Македонија. Трајко Китанчев сметал дека најнапред треба да се надминат софиските кавги и да се обедини македонската емиграција. Поради тоа, по негова иницијатива, на свиканиот во 1895 година Македонски собир бил формиран Македонскиот комитет, кој повеќе е познат како ВМОК. Македонскиот комитет одлучил преку четничките акции да предизвика востание во Македонија и на тој начин да го постави пред големите сили прашањето за необходноста од спроведување на реформите во Европска Турција во духот на точките 23 и 62 од Берлинскиот договор. Целата акција била повторно по иницијатива и под раководство на Трајко Китанчев. Во 1895 година Кирил Прличев се приклучил кон така наречената Серска дружина на чело со Стоју Војвода, дедо Стоју Костов од Скрижово. Во дружината од 200 души били и Јане Сандански. Четата на дедо Стоју незабележително стигнала до големото помачко село Доспат. Спротивно на инструкциите на Македонскиот комитет, селото било нападнато, опожарено и 40 негови жители биле убиени, а богатите ограбени. Дедо Стоју со 16 души продолжил кон Серско за да киднапира богат турски чифликчија, а другите се вратиле во Бугарија. По толку засрамувачката акција, Кирил Прличев доживеал едно од најголемите разочарувања во неговиот живот. Неговиот младешки идеализам се судрил со реалноста. Тој се радувал дека неговите другари не успеале да дојдат во Бугарија. Самиот Трајко Китанчев тешко го поднесол неуспехот на четничката акција и во август 1895 година подлегнал на последиците на инфаркт. Треба да се одбележи дека уште за време на подготовката на четата, Кирил Прличев обрнал внимание на разликите во менталитетот на професионалните четници и на интелигентните четници кои се приклучиле кон четата. Според Кирил Прличев, професионалните четници не го криеле нивниот идеал или ќе се збогатат или ќе загинат, додека пак интелигентните четници сакале да ги посветат нивните животи на светото дело – ослободување на Македонија. Кога тој се приклучи кон четничката акција и тогаш разбира дека има војводи за кое што не тоа светло народно дело е основната идеја, а основната им идеја е
приживување. Фактички со плячкање они живувале. Судја со реалноста не го лишава од идеали, но сепак тој сега тргнува во барање на својот идеал, да најде некого на кого тој би можел да помага во реализирање на идеја за ослободување на Македонија. Истото мислење подоцна го изразил Панчо Михајлов во своето писмо до Ангел Узунов. Со вашиот такт, вие сте успеале да ги ограничите влијанијата на некои наши другари, кои во комитските работи гледаат занает, а не творештво и идеја. Ако е сладко да се загине за една идеја, каква што е нашата, не помалку е сладко да се живее за неа, посветувајќи и време, сили и најголем дел од своето срце. Вие сте во фалангата на овие луѓе, кои беа дале се за победа на проповеданата идеја. Имено, Кирил Прличев сакал да припаѓа, според зборовите на Панчо Михајлов, кон фалангата на такви луѓе, кои беа дале се за победа на проповеданата идеја. По неговата четничка авантура, Кирил Прличев дошол до убедување од необходноста за предходна подготовка на револуција во Македонија и за разбирање на големото значење на самостојноста на македонското движење. Во 1895-та Кирил Прличев добил известување од бугарската екзархија дека неговото барање за учителско место е одобрено. Тој бил назначен за учител во Воден. По пат за Воден, тој се задржал во Солун. Таму, Кирил Прличев, според собствените зборови, поминал обредно крштевање во револуција од најголемите нејзини свештено служители Дамјан Груев и Гоце Делчев. Дамјан Груев му дал инструкции на Кирил Прличев и тој тргнал за Воден, со цел да ја прошири таму организацијата и да ја зајакне. Кирил Прличев најсовесно ја исполнил својата задача. Имал голем придонес во засилувањето на организацијата во Воден и Воденско. Во 1896-та, на Солунскиот конгрес, Кирил Прличев бил представник на Воденскиот револуционерен реон. Во Воден, Кирил Прличев одбележал еден интересен факт, дека организацијата ги обединувала и екзархистите и патриаршистите, бидејќи тие имале единствена задача – борба против Османлиската империја. Во 1898, за време на школскиот распуст, кој Кирил Прличев го поминувал во Охрид, тој бил уапсен. Причина за тоа било убиството на Димитар Грданов, поради тоа што отворил српско училиште во својот дом. За да решат кому ќе му падне извршувањето на атентатот врз Димитар Грданов, Кирил Прличев, Методи Патчев и Христо Узунов влечеле жребка. Жребката му паднала на Методи Патчев. Тој, помогнат од Кирил Прличев и од Христо Узунов, го извршил атентатот на 5. август 1898. По 9 месеци затвор, со судско решение, Кирил Прличев и Христо Узунов биле ослободени. Но и двајцата од официјалните власти на Османлиската империја веќе се сметале за несигурни. Во 1901 година, Кирил Прличев без никакво објаснување бил отпуштен од екзархијата. Организацијата му помогнала да најде учителска должност во Прилеп, но османлиските власти, земајќи ја предвид веројатно неговата предходна дејност, не му ја потврдиле дипломата. Така Кирил Прличев бил принуден да замине за Софија. Како и повеќето екзархисти од генерацијата на Кирил Прличев, и тој имал двојна самосвест. Од една страна тој бил воспитуван и се чувствувал како бугарин според националната самоопределба, а од друга страна, како македонски патриот. За него Македонија била татковина за која тој би го жртвувал и собствениот живот без колебање. Кирил Прличев излегува од сите они изворишта дека неговиот Охрид и неговата, така да се каже, неговото семејство припаѓа на еден особен или посебен народ, кој што не е ист со другите народи, со бугарскиот, со српскиот и слично. Меѓутоа, установиште на оваа теза што ја започна во врска со него, сакам да илустрирам дека тој секогаш
истакнува во своите написи, особено во неговите спомени 36 години во ВМРО, дека секога се чувствувал како гостин во Бугарија. Никогаш не се чувствувал како дома. Постојано неговата носталгија била поврзана со Македонија. Сите мисли на Кирил Прличев биле поврзани со Македонија и тој ја доживувал Бугарија како туѓина. Тој само барал начин да замине за Македонија, но слабото здравје не му дозволувало да замине како четник, а други начини не постоеле. Желбата да и биде од полза на својата татковина, Кирил Прличев ја реализирал преку соработката со задграничните представници на организацијата Христо Татарчев и Христо Матов, кои дошле во Софија во ноември 1902 година. Татарчев и Матов го задолжиле Кирил Прличев да ја води кореспонденцијата со задграничното представништво и како сметководител да се занимава со Мис Стоунските пари. Така ги нарекувале парите добиени за откуп на Мис Стоун. И во спомените си Кирил Прличев пише, че при една ревизија која се ја направил, са му липсвали неколку Мис Стоунки и тој спаднал в ужас, защото да ти липсват златни монети в организацијата, това е равносилно на смрт. Там никој не може да си позволи и една златна монета да не може да каже. Докато не ги е намерил, не е спал цела нощ. Докато не е намерил на кој ги е дал. В смисъл, той не ги е загубил, но ги е дал и му е требало разписка за това. Така че той още действително от самото начало е в основата на всички по-сериозни акции, създадени от организацията. Христо Матов не можел да не ги оцени квалитетите на Кирил Прличев како чесен, отворен, директен, прецизен човек, вистински патриот, бескрено оддаден на македонската кауза. Односите меѓу Христо Матов и Кирил Прличев прераснале во пријателство. По донесувањето на одлуката на Конгресот на организацијата во јануари 1903-та да се дигне во станије, Кирил Прличев се вклучил во подготвителни акции. Тој лично помогнал во заминувањето, например, на Славчо Ковачев, Христо Чернопеев и други. Самиот Кирил Прличев влегол во одделението за воденско под раководство на Капидан Тренев. Кирил Прличев со својата чета тргнал кон крајот на август 1903 година, заедно со четири други чети. Четата на Христо Чернопеев, која тргнала за Струмичко, четата на Пешо Самарджиев за Тиквешко, четата на Никола Жеков за Радовишко, четата на Делча Коцев за Кочанско, а заедно петте чети броеле 250 души. Тие пет чети, кои не стигнале на своите позиции, имале четири најкрвави битки во Кочанско. На 5 септември четите се судриле со 8 заптии, турски стражари, и отепале 6 од нив. Следниот ден почнала битка над Новосело против аскер од 6000 војници. Битката трајала 12 часа. Меѓу четниците немало жртви, а кај аскерот 120 војници. На 7 септември, 26 четници, заблудени при повлекувањето на четите, воделе битка против аскер од 5000 војници на врвот Султан Тепе. И овој пат битката траела 12 часа. Последната битка се случила на 20 септември на врвот Китка. Во судирот со аскерот од 4000 војници загинале 40 четници и 65 војници аскер. Потоа четите се повлекле. Во периодот од 1904-та до 1905-та Кирил Прличев му помагал на Христо Матов. Во меѓувреме, заради немање работно место, претрпел многу лишување. Во јануари 1905-та, канцеларијата на задграничното представништво на организацијата се затворила. Матов и Татарчев се повлекле. Кирил Прличев одлучил да почне во Бугарија со учителска дејност. Во периодот од 1905-та до 1907-та година учителствувал во Цариброд. И во тези трудни години, многу трудни години след Илинденското восстание, Кирил Прличев е од групата којато успява да сохрани своја дух, революционен дух и да восстановява организацијата, като заедно с Сандански, който малко по-късно 1908 година, 1907 и 1908 се отцепва от
създава собствено крило, така наречената левица, но в периода 1903-1907 той с Гьорче Петров, с Сандански и с останалите ръководители на организацията търсят решение как по-добре да се организира ВМРО, за да може да бъде ефективна, а и населението да не страда, тъй като те се убеждават от Ленинското въстание, че потърпевши от цялата тази революционна дейност, най-вече е населението в Македония. Летото 1908-та го затекнало Кирил Прличев во Франция. Той студирал во Гренобъл. Го знаел французкиот јазик извонредно и преведувал од француски. Кога дошла веста за младотурската револуција, Кирил Прличев се вратил во Македонија. Побарал од екзархијата учителско место и бргу бил назначен за наставник во Солунската бугарска машка гимназија. По младотурската револуција учествувал во формирањето на сојузот на бугарските конституциони уставни клубови во септември 1908 година. Станал секретар на сојузот на бугарските конституциони уставни клубови кои се залагале за фактичка автономија на Македонија. Истовремено, заедно со Георги Баждаров, со Наумов, со Разбойников и Симеонов, почнал да го издава списанието Искра. Потоа истата група го издавала и вестникот Бугарин. Во България се създават възможност за за легално движение на македонските на македонските емигранти. Те се опитват да създадат същото политически, две политически, те създават, впрочем, не се опитват, две основни политически платформи и в Македония. Това е българските конституционни клубове, където моя дедо участва като секретар, и Народно-федеративната партия, която се доминира от групата на Серчани на Яне Сандански. Отново има едно разцепление в идеите и намеренията на революционерите. Те са в две различни посоки. Въпреки, че и двете посоки имат едно намерение – свободата и независимостта на Македонија. Пътищата. За време на Балканските војни, Кирил Прличев, предупреден од бугарскиот началник на Солунската железница дека го бараат органите на грчката власт, го напуштил Солун и повторно се нашол во емиграција, овој пат во Стара Загора. Матов ургирал за преместување на Кирил Прличев од Стара Загора во Софија и во септември 1915-тата Прличев се преместил во Софија. Кога Бугарија ја зазела страната на централните сили во Првата светска војна во 1915-тата, почнала мобилизација. Кирил Прличев бил запишан во 4-тиот македонски полк во дружината на Јордан Колчаков. Кирил Прличев забележал разочарување во душата на населението на Македонија по воведувањето на бугарската судска и воено-административна власт на македонска територија. Како објективни причини за незадоволството на населението, Кирил Прличев ги истакнал следниве. Прво, истоштувачка глад. Второ, жестокости спрема албанците и така наречените гркомани и србомани. И трето, нарушување на законите и престапи од страна на одделни граѓански и воени представници на власта. Приврзаноста на Кирил Прличев кон својата земја и неговата честност не му дозволувале да премолчува. Тој напишал неколку статии, предупредувајќи за можни последици на такво однесување на бугарските власти. Кирил Прличев мислел, иако знаел за цензурата, да ги објави во вестникот Родина, чиј редактор бил Баждаров. Матов, кој бил начело на Културно-националното биро во Скопје, не дозволил тие статии да бидат публикувани. Во своите спомени, Кирил Прличев, зборувајќи за овој факт, сепак не сакал читателите да добијат лош впечаток за Христо Матов. И затоа забележал дека според него, Христо Матов сигурно ги презел необходните мерки по фактите наведени во статиите. Тоа е показател дека Кирил Прличев исто така бил многу деликатен човек. Во 1915 година, Прличев бил отпуштен од полкот и останал во Софија. По совет на Христо Матов, Прличев во 1917-та ја издал книгата «Српскиот режим и револуционерната борба во Македонија». Исто така, тој напишал по една мала брошура за секој град во Поморавието,
Ниш, Пирот, Лесковац и други. Много по-сложно вече и така по-различни от тълкуванията на българските историци става периода след 1918 година, след Първата световна война, когато България е загубила всички шансове политически за присъединяването на Македония. Войводите разбират, че този исторически период безвъзвратно е отминал и търсят ново политическо решение. Тогава те стигат до убеждението, че трябва да се работи за единна независима Македония в нейните етнографски граници. От тук нататък, бих казал, започва сериозната трагедия за Македония, тъй като и за за ВМРО. По възстановуването на Централният комитет на ВМРО в 1919-тата, Тодор Александров и Александър Протодеров им предале на Кирил Пърличев и на Баждаров дел от функциите на задграничното представнищство. Така започнал най-важният период во смисла на служение на македонската кауза во животот на Кирил Пърличев. Той станал доверливо лице, десна рака на Тодор Александров. Треба да се подцрта дека Кирил Пърличев не служил на личност, туку само на делото. Во овој случај било совпадјање. Организацијата за Тодор Александров била се. И Тодор Александров е бескрајно чесен, отворен, значи има особини кои што најмногу одговарат на идеалниот образ на херојот, создаден од Кирил Пърличев. Тој го нашел својот херој и готов да му помага во се, без разлика која позиција и да се да зафаќа, да му помага на Тодор Александров во неговата револуционерна борба, само за тоа што тој одговара на идеалниот лик на неговиот херој. Во периодот од 1919-тата до 1924-тата не било можно разграничување на организацијата и на Тодор Александров. Односот кон Александров на неговите истомисленици го изразил Ангел Узунов. Како и секој човек, и тој имаше свои грешки, но неговата безгранична љубов и посветеност кон делото, неговата честност, несебичност, самооткажувањето, чистиот патриотизам, доследноста ги бришеа сите грешки што ги беше направил. Кирил Пърличев се нашол меѓу сличните на него, во фалангата на таквите луѓе кои бе дале се за победа на проповеданата идеја. Формално Кирил Пърличев бил касиер домаќин на ВМРО, а фактички десна рака на Тодор Александров. Кирил Пърличев ги исполнувал најделикатните задачи на Александров, бидејќи последниот бил сигурен во дискретноста на Пърличев. Например, Кирил Пърличев бил упатен во се што се однесувало на преговорите на Тодор Александров со представниците на Советскиот сојуз. Тој ги пречекал и испратил советскиот разузнавач Шпак со псевдоним Андреев, кој дошол од Виена заради преговори со Тодор Александров во декември 1924-та. Кирил Пърличев извршувал и различни задачи, од препраќање писма до комуникации со странски амбасади и странски новинари. Во периодот на соработката со Тодор Александров, Кирил Пърличев ја пројавил својата важна особина, знаење да ги ограничи своите собствени амбиции во име на интересот на делото и да го прави перфектно тоа што е потребно за делото, а не за собствената кариера. Имено затоа била јасно изразена антипатијата на Кирил Пърличев кон Иван Михајлов. Што се однесувало до конфликтите меѓу Протогеров и Александров, со кој Пърличев бил запознат, тој сметал дека двајцата членови на Централниот комитет се расправаат за ситници. Тој като македонската организација под раководството на Тодор Александров и Протогеров е многу мощна. Тя располага со оръжие за разлика дори од българската армија, на която однето по споразумение международни. Тя разполага с огромни средства, тъй като те се набират от най-вече от Пиринска Македония с така наречения патриотичен заем. Тя разполага с много добре организирани
легални и нелегални организации, но тя има огромен проблем. Значи, бих могъл да кажа, че проблем номер едно в този момент е изтваскването на ВМРО от границите на Вардарска и Егейска Македония и концентрирането на организацията в Пиринска Македония, която доказано създава държава в държавата. Во 1923-та Кирил Прличев бил уапсен, кога владата на Бугарија презела демонстративни апсења на членови на ВМРО за да ја смири Југославија. Во истата 1923-та Кирил Прличев станал еден од основачите на Македонскиот научен институт. Во 1923 година биле забележани и активности на Кирил Прличев како член на големата масонска ложа Светлина, создадена во 1917 година. Именно под покровителството на Прличев, Баждаров и по-старите дейци, включително и Протогеров, се издига кандидатурата на Иван Михайлов като член на Централния комитет. И това е една грешка, която старите дейци допускат, тъй като в негови очи те са виждали един много енергичен човек. По убийството на Тодор Александров на Конгресот во Србиново во 1925 година за членови на задграничното представништво биле избрани Кирил Прличев, Георги Баждаров и Наум Томалевски, а за резервни представници Тома Карајовов, Јован Бадев и Ангел Узуров. Сите заедно со членовите на Централниот комитет на ВМРО, Иван Михайлов, Георги Поп Христов, Александар Протогеров и резервните членови на Централниот комитет, Петар Шанданов, Јордан Јурков и Никола Василев, го образувале Вишиот совет на ВМРО. Од активностите во периодот од 1925-та до 1928-та се издвојуваат напорите на Кирил Прличев да ги задржи македонските младинци во странство во сферата на влијанието на ВМРО. Пролетта 1925-та година Кирил Прличев заминал за Виена за да донесе заклучок за можна соработка со младинците во странство. Кирил Прличев констатирал кај младите во странство задлабочување во социјални струјања и филозофски системи, во сомнежи и одрекување, што според него ги оддалечувало од основното, од борбата за измачената Македонија. Тој се обидел да ги разбере причините за таквата состојба кај македонските студенти во странство. Со многу такт и аргументи успеал да приврзе голем број од младите кон целите на ВМРО и соработката со неа. Во изнесениот заклучок пред раководството на ВМРО бил одмерен и тоа дало можност да се продолжи со соработката меѓу ВМРО и младите во странство. Пројавените од Кирил Прличев толерантност и трпеливост во ВМРО не биле правило, туку исклучок. Тие дале свој резултат. Бил создаден Сојузот на македонските студентски друштва во странство, кој покренал повеќе акции пред Друштвото на народите и пред европските влади да обрнат внимание на Македонија и на македонското прашање. Но таквите личности кои имале своја позиција, авторитет во македонското движење стекнат со годините на сеотдадена работа, не му биле потребни на Иван Михайлов. Тоа фактички била основата на судирот во ВМРО меѓу така наречените млади и стари, меѓу Михайловистите и Протогеровистите. Кирил Прличев фактички прво отворено го изразил своето несогласување со Иван Михайлов. Тоа било поврзано со статијата на Иван Михайлов, објавена во весникот Македонска трибуна, кој излегувал во Америка. Во своето писмо до Иван Михайлов од 4. јули 1927 година, Кирил Прличев не само што го искажал несогласувањето со самиот чин на објавување во весник на изјава од член на илегален централен комитет, но и ги критикувал изнесените ставови. Познавајќи го карактерот на Иван Михайлов, апсолутно е очигледно дека тој никогаш не му го простил на Кирил Прличев таквото спротивставување. После смртта на Тодор Александров, веќе Ванчо Михайлов не го задоволувал идеалот
И затоа Кирил Перличев се науге на спротивната страна, но под во судирите тој е поштеден заради татко му, заради името на татко му од Ванчо Михайлов, но треба да се тргне од револуционерната борба. Мога да кажа, че доста ползотворен периода между 18-та и 28-та година, тъй като това е един период, в който ВМРО изгражда изключително мощна база в Пиринска Македония. На почетокот на 1928 година започнале преговори за свикување нов општ конгрес на ВМРО, бидејќи мандатот на Централниот комитет и на задграничното представништво истекувал во февруари 1928-та. Во март истата година се одржале ред тајни средби на членовите на Централниот комитет, на задграничното представништво и на нивните резервни членови. Иван Михайлов настапил со два предлога. Првиот да се намали бројот на делегатите на идниот конгрес. Вториот предлог се однесувал на укинувањето на таквата институција на ВМРО како задгранично представништво. Тоа довело до отворено спротивставување на членовите на задграничното представништво со Иван Михайлов. Преговорите биле прекинати, а свикувањето на конгресот одложено. Членовите на задграничното представништво, меѓу кои били Кирил Прличев и други противници на Иван Михайлов, се обидувале да го привлечат Иван Михайлов кон преземање одговорност за низа пресуди издадени од него без знаење на членовите на Централниот комитет, како и за претворањето на ВМРО во орудие на бугарските власти, а особено на Иван Вълков и на Андреј Ляпчев. Иван Михайлов, од своја страна, своите противници ги означил како протогеровисти, тоест како приврзаници на Александар Протогеров, кого го обвинил за убиство на Тодор Александров. Составени биле помирувачки комисии за да се постигне компромис меѓу така наречените Михайловисти и така наречените протогеровисти. Страната на Михайловистите ја застапувале Иван Михайлов, Јордан Ѓурков и Јордан Бадев. Страната на протогеровистите пак, Александар Протогеров и Георги Попхристов, како членови на Централниот комитет на ВМРО, а исто така и Наум Томалевски, Георги Баждаров и Кирил Прличев, како членови на задграничното представништво, и Петар Шанданов и Ангел Узунов, како резервни членови на задграничното представништво. Во тој период, на 7 јули 1928 година, бил убиен Александар Протогеров. Иван Михайлов го извршил това с намерение единствено да спаси себе си, като ръководител. Той деня преди убийството открадва парите и оръжията на организацията, защото той се подготвя за убийството, докато другите не го допускат, че това е възможно. След като открадва парите и оръжието на организацията, той става пълновластен господар, защото без материални средства и оръжие трудно се води борба срещу когото и да било. И със силата на откраднатите пари и оръжие, той успява да се наложи в тази междуособица между двете крила, но той не побеждава другото крило, а унищожава ВМРО. До края на живота си той единствено търси личното си оцеляване. Веднаш по убийството на Протогеров, неговото место во Централниот комитет го зазел Петар Шанданов. Петар Шанданов и Георги Попхристов застанале на чело на опозицијските сили на Иван Михайлов. На тајното советување во Софија на 20 јули 1928-та, Мишо Шкатров, Георги Попхристов, Петар Шанданов, како и членови на задграничното представништво, Георги Баждаров, Наум Томалевски и Кирил Прличев, решиле да се обидат да ја преземат базата на Иван Михайлов во Пиринска Македонија. Но и двата обида, на 25 јули и на 20 август 1928 година, останале неуспешни. Тогаш протогеровистите ја смениле тактиката, се насочиле кон пропаганда. Но Иван Михайлов никогаш не се двоумел во применувањето сила. Така, соработниците на Кирил Прличев, Георги Баждаров, Наум Томалевски и други биле ликвидирани. По крвавите години за македонското движење, периодот од 1928 до 1931 година,
Кирил Прличев и поп Христов на 17. февруари 1931 биле принудени да потпишат декларација дека се повлекуваат од борбата и од секоја револуционерна дејност. Прличев е готов да напусне организацијата многу преди да одвлекат жена му, както и жената на другиот член на другиот член на Централниот комитет Георги Поп Христов, те ги одличат и се обаждат во вкъщи. Леля ми го разказвала това и тя дигнала телефона и на нея казват: сега ти ще отидеш там, където отиде баща ти. Тоест, искали се да кажат, баща ти е убит и ще убиеме и тебе. Леля ми е била дете. Значи, те до там са достигнали групата на Иван Михайлов, че те са заплашвали дори едно дете, което е била леля ми, отвлекли се баба ми и са поставили пред дедо ми условие да напусне организацията, за да не убие, да не бъде убита жена му и другия член на, на Централния комитет. Като са му написали предварително какво трябва да той да каже, за да бъдат освободени задържаните. Но дедо ми е казал, че нищо на света не може да го накара да ги каже тези неща, каквото и да му коства, дори смъртта на най-близките хора. Той не се е съгласил да безусловно да капитулира. Така бил ставен край на 36 годишната работа на Кирил Прличев за македонската револуционерна организација. Во 1933 година Кирил Прличев ги подготвил за публикување своите спомени. Но за време на неговиот живот тие не можеле да бидат издадени, бидејќи ги содржале негативните карактеристики за Иван Михайлов, например, како плашливец, и критиките на политиката на бугарските власти во однос на македонското прашање. Спомените на Кирил Прличев се објавени дури во 1999-та од неговиот внук, кој го носи неговото име, Кирил. 36 години во ВМРО, Софија, 1999-та. По неговото повлекување од револуционерната дејност, Кирил Прличев од 1935 година ја извршувал должноста директор на Институтот за слепи во Бугарија. За време на Втората светска војна, па се до крајот на неговиот живот во 1944, раководел со Охридскиот музеј. Тој помогнал во организирањето на археолошките ископувања под раководство на професор Димче Коцо, за време на кој во 1943 биле откриени темелите на Климентовата црква и гробницата на Свети Климент Охридски. И не стигна да види дека во 44 година во август се создаде посебна македонска држава, тоа е Асномска Македонија, за која по сите елементи од неговата биографија, од неговите емоции врзани за Македонија и неговото чувство на татковина, предпоставам дека ќе беше во оние македонци од емиграцијата во Бугарија, кој што остана скоро и цел живот го истрошија во емиграцијата во Бугарија, ставени во многу премрежија на меѓу бугарските власти и македонското дело, сепак сметам дека Кирил Прличев веројатно ќе беше приврзеник на новата македонска држава, ќе го препознаеше изворниот дух на Гоцевата ВМРО, на почетните цели и идеали на таа стара ВМРО, на која што и тој припаѓаше уште, речи се, од неговите почетоци и учествуваше во сите премрежија на старата, но и на поновите варианти на внатрешната македонска револуционерна организација. Моштите на Кирил Прличев се наоѓаат во дворот на црковниот комплекс Света Богородица Перивлепта во Охрид, на истото место со оние на неговиот татко, Григор Прличев. И тоа е символично.
животот на таткото и животот на синот се примери за беззаветно, пожртвувано, безрезервно служење на Македонија. Само со таа разлика што во секој од нив имало трага од противречностите на епохите во кои тие живееле.